Методот на најситната бесконечна енергија, или така наречената нано-7 техника, е магнет кој привлекува посреќен и поисполнет живот. Јас, својата среќа, благосостојба и изобилство ги пронедов тогаш кога ја сватив суштината на законот за вистината, односно нано-7 техниката, и одлучив да ја пренесам на другите кои искрено трагаат кон исполнет живот. Си реков, каде и да одам, ке си го носам рајот со мене и ке го подарувам секому кој ке сака да го прими. Вниманието, според законот на вистината, една мисла го задржува максимум 4 секунди, а потоа се префрла на друга мисла. Доколку научиме да го задржиме вниманието на една мисла подолго 4 секунди, настанува намерен, креативен процес. Тоа е поврзување на истородни мисли, кои се причина за создавање на точно одредена последица, нано-ниче метод. Се што сме повикале во нашиот живот, дојдено е затоа што сме го задржале вниманието на некоја мисла подолго од 4 секунди, свесно или несвесно, со љубов или страв. Само под влијание на овие две основни емоции, ние поттикнуваме и започнуваме креативен процес со кој ја пишуваме нашата иднина. Осознавајќи го овој неменлив закон, во овој миг ти повеќе не можеш да се вратиш назад. Бидејќи мозокот проширен со нова информација, го чува новоосознаеното до крајот на своето функционирање. Од овој миг, не можеш повеќе да се лажеш самиот себе. Се во твојата моќ. И затоа биди што сакаш. Вреди да се обидеш. Пример од животот на мислителот кој го потврдува нано-ниче методот. Кога навистина почнав да се сакам себе си? Чарли Чаплин. Мислителот Чарли Чаплин со изјавата што ја даде на човештвото за неговиот 70-ти роден ден, 16 јануари 1959 година. Кога навистина започнав да се сакам себе си, сватив дека болката и емоционалното страдање се само предупредување кое ми укажуваше дека јас живеам спротивно од својата вистина. Денес знам дека тоа се вика да се биде веродостоен. Кога навистина започнав да се сакам себе си, сватив колку може да биде навредливо, кога се обидувам да принудам некого да го направи она што го сакам, иако знам дека не е правиот момент за тоа и дека лицето не е подготвено, па дури и кога сум таа личност јас. Денес, јас тоа го нарекувам почит. Кога навистина започнав да се сакам себе си, престанав да имам желба за некаков поинаков живот. И можев да видам дека се што ме обкружувало била всушност покана да растам и да напредувам. Денес, тоа го нарекувам зрелост. Кога навистина започнав да се сакам себе си, сватив дека под било кои околности секогаш сум на право место и во право време, и дека се се случува точно во право време. Така можев да бидам смирен. Денес, тоа го нарекувам самодоверба. Кога навистина започнав да се сакам себе си, престанав да си го крадам времето и престанав да правам грандиозни проекти за иднината. Денес го работам само она што ми носи радост и среќа. Ги работам нештата што сакам да ги правам, што го веселат моето срце. И го правам тоа на мој собствен начин и по свое темпо. Денес, знам дека тоа се вика едноставност. Кога навистина започнав да се сакам себе си, се ослободив од се што не беше здраво за мене. Од храна, луѓе, нешта, ситуации и се друго што ме влече кон дното и подалеку од мене самиот. Во почетокот, тоа го нарекував здрав егоизам, но сега тоа го викам љубов спрема самиот себе. Кога навистина започнав да се сакам себе си, престанав да сакам само јас да бидам во право, така помалку грешев. Денес, сватив дека тоа се вика скромност. Кога навистина започнав да се сакам себе си, се откажав од навиката да живеам во минатото и да се грижам за својата иднина. Но сега живеам само за овој момент во кој се се случува. Така живеам секој ден, и тоа го викам исполнување.
кога навистина започнав да се сакам себе си, сватив дека мојот ум може да ме поремети и дека од некои свои мисли може да се разболам. Но штом почнав да го користам, моето срце, мојот ум, доби вреден сојузник. Денес, оваа врска ја нарекувам мудрост на срцето. Нема потреба да се плашиме од кавги, од конфронтација или било каков вид на проблем, бидејќи и звездите понекогаш се судираат и од тој судар настанува некој нов свет. Денес знам. Тоа се вика живот.